Најавните патишта и улици во Кочани во тек е периодично одржување. Општина Кочани парцијално поставува нова и аменува до трајната вертикална сигнализација. Со подобрувањето на временските услови од денеска започнува бележењето на хоризонталната сигнализација. Избраниот изведувач работеше на обновување на пешачките премини на улицата Стево Теодосиевски. Работите ќе продолжат утре на улиците Стево Теодосиевски, Димитар Влахов, Никола Карев и Теодосија Паунов. За непречено и брзо завршување на работите кои се од општ јавен интерес и за зголемување на безбедноста во сообраќајот, потребно е почитување на сообраќајната сигнализација, намалена брзина на движење, зголемено внимание и предпазливост.